Младите сакаат инстант вести од 20 секунди. Политичарите пренесуваат информации како ѕвезди, технолошка неписменост кај медиумските работници, егзистенцијален крах на новинарите. Ова се дел од главните предизвици со кои се соочуваат македонските медиуми. Македонскиот институт за медиуми објави истражување за иднината на медиумите во Македонија. Социјалните мрежи ја променија играта, тоа е главен предизвик за мејнстрим медиумите. Особено мејнстрим медиумите веќе не може да се потпираат и да ја сметаат како основна улогата на информирање, затоа што информациите, бидејќи приматот тука го преземаат социјалните мрежи и онлайн медиумите во смисла на брзината на информирање. Основната функција на медиумите практично треба да се редефинира и медиумите треба да стават фокус првично на едукација. Македонија со помош на ЕУ за прв пат ќе добие стратегија и акциски план за развој на медиумите. Дополнително, државата ќе работи на усогласување на дигиталната и медиумската правна рамка. Во рамките на овој проект ќе следи усогласување со Законот за дигитални услуги, Законот за дигитални пазари, Законот за вештачка интелигенција и Законот за слобода на медиумите. Ова претставува трансформативен процес кој ќе отвори нова ера во дигиталниот и медиумскиот простор, со повисоки стандарди на транспарентност, безбедност, отчетност и конкуренција. Освен усогласување со легислативата, ЕУ ќе вложува и во реформи во медиумскиот сектор. This strategy does not only need to respond to today's challenges, but in a way anticipate the future and with that safeguard media independence, professionalism, strengthen the status and safety of journalists, promote pluralism, counter disinformation. На дебатата говореа и уредници и новинари од неколку поголеми медиуми од државата. Речиси без исклучок, сите се сложни дека за квалитетна новинарска содржина потребни се финансиски средства. А ќе мора да се најде и начин за да се привлечат младите да учат новинарство, со оглед на тоа што во изминатите години упишаните студенти се бројат на прсти. Даниел Василев, Сител телевизија.